Каква врска има активизмот со вработувањето? Повеќе од колку што мислиш. Дознај во ова видео. Што е активизам? Не мислиме колку си активен на TikTok, во теретана, солариум или наргиле бар. Станува збор за активизам со кој што го менуваш светот и правиш нешто корисно за заедницата. Волонтираш и им помагаш на другите. Чистиш со екипата. Организираш хуманитарна акција. Ја браниш реката од нелегална градба. Гласаш, протестираш за права или пак лобираш за дополнителен испитен рок. А не за активизам со 5 кафења дневно и хейтање по форуми. Вистинскиот младински активизам има две клучни вредности. Му помага на општеството, го прави подобро место за живење, но ти помага и тебе, те развива и те прави поатрактивен за работодавците. Како? Активните луѓе имаат проактивен начин на размислување, грижи им ја, имаат енергија и се предприемачки расположени. Тоа го сакаат работодавците. Имаат до 25% подобро развиени soft skills. Комуникација, тимска работа, организација. Комуникација, тимска работа, организација, бидејќи тие се развиваат преку активизмот. Градат мрежа на контакти, нетворкинг, што е поголем плюс. Се издвојуваат од толпата. Во Балканот само 10% од младите волонтираат или се членови на организација. Значи, 1 од 10 кандидати има X фактор и токму тој добива работа. Како да бидеш активен? Можеш самостојно, волонтирај, исчисти парк, помогни во хуманитарна акција. Гласај, учествувај во јавни расправи за буџетот на твојот град. А можеш и преку структура или организација. Например, представничко тело на ученици или студенти. Во училиште или факултет постојат тела кои што ги представуваат младите, совети на ученици, студентски собранија, унија на студенти и така натаму. Не е важно името, но тоа е тело во кое што се избрани представници на младите и кое треба да се бори за правата на учениците и студентите, но и да организира разни проекти. Провери во училиштето или на факултет како се избираат, што работат и активно вклучи се и биди лидер или лидерка. Младинска организација или здружение, тоа е група млади со иста идеја, регистрирана како невладина со печат, структура и сметка. Може да аплицира за проекти, средства и да организира што сака. Одлична можност за лидерство, едукација и патување. Регистрацијата не е комплицирана и здружението се регистрира во Централниот регистар на Република Северна Македонија. Таквите организации може да имаат и меѓународна соработка. За борците за младински права, добра вест е дека низ цела Европа постојат и посебни совети или тела за млади. Од општински, градски па се до државни. Нивни членови најчесто не се поединци, токму споменатите младински организации. За повеќе информации може да ти помогнат и официјалните младински тела во нашата земја, Националниот младински совет на Македонија. Можеш да бидеш активен и во организации за човекови права, екологија, култура, здравје, еспорт, женски прашања, хуманитарна работа, планинарење, предприемништво, стрип и така натаму. Млади политичари, младински структури во партии што ги подготвуваат идните политичари. Дури и да не сакаш партии, можеби ти ќе бидеш новото лице. Сега некој ќе рече, премногу сум млада, не можам ништо да правам, каква активност да правам. Но ако малолетната Грета и Малала можеа да го прават тоа, можеш и ти. Грета Тунберг, шведска активистка за климата, на 15 годишна возраст го започна Fridays for Future и стана глобален глас на младите за планетата, еколошките прашања, но и за газа и многу други. Малала, пакистански борец за образование на девојчињата, го преживеа атентатот на талибанците и на само 17 години. Во 2014 година стана најмладата добитничка на Нобеловата награда за мир, а денес има своја глобална фондација. Не е до годините до ставот е храброст и акцијата за општеството и за твоите вештини. Вештини што носат работа. Следи го Стар порталот и другите видеа.